Во основните и средните училишта во Обштината се е подготвено за полагање на екстерното тестирање, кој ќе се спроведе од 7 до 11 јуни. Списоците за распоредот на полагање од вчера е објавен во училиштата, а учениците веќе се запознаени со датумите кога ќе полагаат. Во основното училиште Никола Кара 476 ученика ќе полагаат екстерно тестирање, изјави директорот Благојчо Стојановски. Бидат опремени околу 3 училници, во кои што учениците во основното училиште Никола Карев ќе го искажат своето знаење и ќе бидат проверени по екстерно оценување. Екстерното оценување почнува на 7 и ќе трае до 10 јуни, а сообщението со распоредот за тестирање по денови предмети ќе биде на 3.6.2016 година. И во Средното обшинско училиште Гошеви Кентиев се е подготвено за полагањето на екстерното тестирање на учениците до трета година. Во тек се подготовките за полагање на екстерниот дел од проверката на знаењето на учениците, веќе се закажени термините кога ќе се изврши полагањето, значи тоа се 7, 8, 10 и 11, сите ученици треба да полагаат по 2 испита. Учениците ќе дознаат по кој предмет ќе полагаат 3 дена пред полагањето на интернет страната на Државниот испитен центар.